Не е мал бројот на производители на возила кои експериментираат со водородот како погонско гориво, но мал е на оние кои имаат финансиски и инженерски ресурси тоа успешно да го прават. Тојота, како еден од нив, врз основа на меѓусебниот договор ги отстапи своите технологии на БМВ, кој после 4 години развој ги донесе на патиштата. Засега во мала серија од стотина возила кои под ознаката iX5 хидроген ќе служат за демонстрирање на можностите и испитување на практичноста на погонскиот систем со горивни келии. Како што знаеме, во нив се одвива хемиска реакција на водородот од резервоарите и кислородот од воздухот, при која се произведува струја, а место издувни гасови се испушта вода. За задвижување на возилото е задолжен електромотор, чии 400 коњски сили обезбедуваат солидни перформанси, а двата резервоара во кои под притисок од 700 бари собира 6 килограми водород за автономија од 500 километри. Возилата кои се комплетирани во Германија ќе бидат испратени во повеќе светски градови веќе пролетва. БМВ нема објавено колку чинеше нивното производство, ниту пак колку време ќе траат тестирањата.